Автоматска пушка со дрвен кундак и байонет. Рамка во која имало 14 куршуми, најлонско чесе со 458 куршуми, три празни рамки, три парчиња пиштолска муниција. Сето ова полицијата го пронашла при претресот реализиран со судска наредба во штала лоцирана на улица Браќа Миладиновци во Тетово, која подолго време ја користел 26 годишен тетовец. Полициските службеници на секторот за внатрешни работи Тетово претресот го извршиле вчера попладне во домот и другите простории на тетовецот. Сето пронајдено е фотодокументирано со потврде од земено и ќе се вештачи. Тетовецот, татко му и брат му, кој го попречувал претресот, приведени се во СВР Тетово. Во координација и консултација со јавен обвинител, околу 22 часот и 30 минути, тројцата се пуштени. Се расветлуваат сите поединости поврзани со случајот, пошто ќе следуваат соодветни поднесоци против инволвираните, информираат од СВР Тетово. Вчера околу пладне на два објекти лоцирани на Попова Шапка, на кои се изведувале градежни работи, затекнати се 7 странски државјани, 4 од Република Косово и 3 од Република Албанија. Седумината, кои имаат од 20 до 28 години, приведени и задржани се во секторот за внатрешни работи Тетово, а потоа предадени за понатамошна постапка во одсекот за прекуграничен криминал, миграции, странци и реадмисија. При тоа утврдено е дека само еден од нив остварил илегален влез во нашата земја, а додека сите пријавено престојувале на подрачјето, но работеле без потребната работна дозвола. Седумината странски државјани се судски парично казнети и изречена им е забрана за влез од една година, така што во текот на денот ќе бидат депортирани во нивните матични земји. На регионалниот пат Тетово-Јажинце на влезот во Доброште, вчера вече околу 20 часот се случила сообраќајна несреќа во која учествувале два автомобили со тетовски таблички, управувани од 43 годишен жител од Мала Речица и 31 годишен жител на Одри. Во несреќата еден од возачите и пет сопатници од двете возила задобиле телесни повреди, пренесени се во Тетовската клиничка болница, додека тројца од нив се задржани за натамошна обсервација. Извршен е увид и се утврдуваат причините и се друго поврзано со несреќата, соопштија од Тетовската полиција.